Ајде, акшн. Видеа на кој неколку пациенти снимаат и тепаат новодојден пациент во психијатриската клиника во Бардовци се појавија на социјалните мрежи и ја вознемирија јавноста. На едното од нив, прво го тераа човекот да се представи, а потоа, оној кој ги снима и објавува видеата, извесен Димитар Спасов, им дава насоки и команди на други пациенти да го тепаат новодојдениот, бидејќи, како што вели, така било праксата. Бубе, как се прозиваш? Бубевски Гора. Удри раката! Ја, така, да, чекай. Така, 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 васпитни. Чекай, обенена. Мојто ще гутне на земјата, бе. Чекай, седи тука. Седи тука, васпитни. Бага се прашукуват тук новите гости. Не се хрипичко! Тоа не е единственото видео. Насилството врз пациентот е повеќекратно, а на една од снимките се гледа како е напикан во агол и крвнички го тепаат. Додека пак оној кој снима ги охрабрува, велејки им дека ќотекот излегол од рајот. Ајде, отепај го. Не го тепај, отепај го, чото дојден од рајот. Послабина, послабина, по ребра. У глава, у глава. Ропни го у глава, ма. Ајде, акшн. Зашто? Зашто? Се јавивме во психијатриската клиника барајќи објаснување од директорот Арифи за вознемирувачките случувања, но оттаму ни одговорија дека тој во моментов не е присутен. Ни рекоа да се јавиме повторно, но веќе на телефонските повици не одговорија. Предходно пак за Плус Инфо одговориле дека немаа никаква пријава за насилство, а не знаеле што е објавено, бидејќи не ги следеле социјалните мрежи.